Со мојата изјава која што денеска ја дадов пред обвинителството за сомневање за насилство врз представници на високи државни органи, заврши фазата на давање на изјави на осомничените лица. Вчера, преку изјавата Зоран Верушевски и денеска преку мојата изјава јас како Зоран Заев, поднесовме на записник кривична пријава против Сашо Мијалков и Никола Груевски за кршење на Уставот и законите во Република Македонија, злоупотребувајќи ја својата позиција како премиер и директор на Управа за безбедност и контраразузнавање, при што нанесувајќи огромни штети врз Република Македонија и граѓаните на Република Македонија. Со тоа очекуваме дека обвинителството, ценејќи ги сите докази, ценејќи ги изјавите кои што се дадени од сите учесници во постапката, ќе го прекине процесот кој што се води против Зоран Заев, Зоран Верушевски и другите двајца осумничени, и очекуваме да отпочне процес за кривична истрага против Никола Груевски, Сашо Мијалков и други осумничени лица. Од тука се очекува да процесот на водење на истрага за евентуален пуч против Република Македонија да се отвори во процес правен за вистината за Македонија. Повелете, прашу. Абсолютно тоа што секогаш сум го тврдел и се го тврдел. Прво, лицето кое што е веќе осудено, е осудено за шпионажа, без притоа никаде да не се спомне ниту странска земја, ниту странска служба. Пето осумничениот и шесто осумничениот се лица кои што јас воопшто не ги познам. Начинот на нивното однесување и нивната одговорност е нивно однесување. Апсолутно она што можам да го потврдам. Луѓето кои што ги доставија податоците до мене, СДСМ и опозицијата, се патриоти во Република Македонија пред кои што можам секогаш да се поклонам и да им седнам капа. Пред неколку дена тие соопштија дека имале средба. Јас имав средба пред многу време. И со родителите на децата кои што загинаа во процесот, кој што се води како предмет Мунска медицина Ковско езеро, имав средба и со роднините на осудените лица. Апсолутно и слушав сите за она кое што трагат и можам да заклучам дека и двете страни копнеат и трагат по вистина. Таа вистина која што има кај нас, ние ќе ја споделиме со јавността, без да надеваме во било какви детали на одредени наши ставови во основ и во поврзаност во постапката која што е со целиот одговор. Што ќе се обидам само да дадам одговор на тврдењето кое што голем дел од медиумите се обидува да го спинуваат и парафразираат. Тоа што е составен дел на изјавата на Зоран Верушевски е секако дека е слушано и снимено од страна на Министерството за внатрешни работи и од Државната тајна полиција. И тоа го покажуваат и доказите, тоа го потврдуваат и изјавите. Господине Заев, ве рекувате дека сте подали кривични пријави и денес кога што се несуваат, бидејќи веќе поднесовте голем дел од кривични пријави против Верушевски. Ова денеска е посебна кривична пријава заради тоа што е поднесена на записник во форма на давање на исказ на записник од осумничено лице. Кривичната пријава е против Никола Груевски и Сашо Мијалков за кршење на Уставот и законите во Република Македонија, злоупотребувајќи ја својата позиција како премиер или директор на Управа за безбедност и контраразузнавање, нанесувајќи огромни штети врз Република Македонија и на граѓаните на Република Македонија. Нашата одбрана е вистината за Македонија. Од почеток до крај. Комплетно искрена и исконска вистина за Македонија. Која што со целиот овој процес, денеска е веќе толку очигледна, толку јасна, после увидот во доказите, после изјавите и на сведоците, и на осумничените,
е комплетно кристална чиста. Јас се надевам токму поради тоа дека јавното обвинителство ќе прекине постапката и ќе отфрли кривичната пријава на МВР за процесот Пуч и веднаш ќе започне со истрага за кривично дело кршење на уставот и законите на Република Македонија од првите луѓе во владата на Република Македонија. Имаше некои најави дека ќе влезе многу наскоро со предметот и во суд, односно околу мај, имаше некои калкулации, па ви коментира, па ви да ве чекувате дека на вистина во кај предмет ќе се заврши на Гроевски. Помора, да помене Никола Гроевски, се е можно. Јас само ќе кажам вака, јас и моите адвокати, ги знаеме сите наши права согласно закон во постапката на истрагата. И тие наши права, апсолутно максимално ќе ги искористиме. Рековме, овде сме да потврдиме дека го почитуваме уставот, законите и да оставиме трага за тоа што се работи во ова време. Право е на обвинителството како ќе го движи предметот, секако и како ќе го процесуира самиот предмет. Конечноста на одлуката е на обвинителот кој што секако заедно со своите предпоставени ги донесува самите одлуки, а предпоставени на ова обвинителство се прво Јован Илиевски, баџанак на Сашо Мјалков, и најпредпоставен е Марко Зврлевски, раководител на јавното обвинителство на Република Македонија. Што и да е во целиот овој процес, трагите остануваат, докажуваме дека го почитуваме уставот и законите, а секако нашите права во трајки ги изгористиме кој што законот и уставот ги овозможува. Некој обвинител беше случајот денес кој се повинот Тарасков? Името на обвинителот, ќе ме подсетат адвокатите, Златко Виковски. Благодариме.